Животот е една голема селидба, протегната од срцето до свеста, од денот до ноќта, од желбата до фантазијата и потаму до реалноста на светот. Тоа е слика без рамка, полигон на кој се одигрува судбината на човекот повидливо од се на светот. Животот ти е река што го лула детството, што ја прогонува во крајности младоста и што ја подзема во својот вртлок староста. Како да се справи човекот со животот? Како може да биде суверен во него? Како да го издигне за поколение повисок? Vlado Trajceski, роден во село Локострушко 1939 година во сиромашно селско печалбарско семејство. Во времето на големата миграција и имиграција 1946 година, ние со нашето семејство се преселивме во селото Ново Лагово Прилепско, како и многу други соселани. Тука завршив четврто одделение основно училиште, потоа станавме доста мина во семејството 14 души и со нашата работа и труд и добрата благосостојба на татко ми, кој работеше во Америка 14 години, стекнавме доста имот. Од млади години кај мене се јави жилба да го видам светот одблиску, бидејќи доста се изначитав книги и сакав сето тоа што го прочитав да го видам одблиску. Таа желба ми се исполни 1967 година, почнав да го обиколувам светот. Посетив 4 континенти, Азија, Африка, Северна Америка и Австралија, но сето тоа што го видов во светот, сакав да остане вечито трајно, да го фрлам на хартија. Се Илјев Рапешовски од село Буково, долгогодишен просветен работник, тоа е од 1946 година па до денес и понатаму наставам со истата работа. Поднебјево на нашите подпелистерски села се одразува со едни такви вештини, како што ние ги викаме боречки вештини, тие се традиција од многу поодамнешни времења. Во нашите места има доста такви семејства кои што се карактеристични со такви боречки вештини, како што е, например, фамилијата од Каровски, Марко Каровски, понатамо некој си Никола Рапешовски Герало, во звано име, а посебно се истакнува во тоа време и Тодор Јурукот, значи од цело Крштоар. Тодор Јурукот се родил на 17 февруари 1892 година во село Крштоар, Битолско. Уште како младо момче на 18 годишна возраст заминуван на печалба во Соединетите Американски држави во градот Батил Крик, во државата Мичиген. Кога патувал во Америка, влегол во Њујорк и тогаш видел големи згради, бродови,
и му останало голем впечаток. Оттука продолжил и отишел во градот Бател Крик. Јуначки подвиг што го направил Тодор Јурукот во градот Каламазо излегол на една ледина каде што биле собрани неколку илјади луѓе, а луѓето тука се биле собрани и дигале некој железен предмет. Железниот предмет бил очигледно многу тежок и успеал одвај еден германец да одигне десетина сантиметри од земјата и сите се собрали и му аплаудирале. И некои другари македонци му рекле на Тодора: Тодора, ајде пробај сија силата, може ќе успееш да го дигнеш железниот предмет и ти ќе добиеш аплаузи. И Тодор се навендал и го дигнал железото до надглава и му рекол тој што бил како судија на рингот: Господине, дали треба да го однесам овој железен предмет во камионот? Не ви е потребна дигалка, ако треба и тоа јас ќе го сторам. И луѓето го сфатиле како голем шегаджија и потоа почнале да му аплаудираат како на вистински јунак. Се расчула силата на Тодора Јурукот, напишале сите новини дека дигнал многу тежок предмет. Потоа На една ледина исто се јавил еден ринг, почнале луѓето да се собират и удирале со чекан на еден метален тапан. Се добрал Тодор и направил еден подвиг, удрил со чеканот и тапанот многу металниот се слушнал. И сите аплаудирале, го измериле ударот, му бил јачина од 300 килограми. И таму почнува после неговата кариера како борач. Тој се пројавува, за прв пат излегува во градот Бател Крик и го победува холандјанецот, кој воедно бил првак во Европа. На големо изненадување од целата публика го победил холандскиот борач. И тогаш за прв пат се пројавува Тодор во весниците и новините почнале да го фалат. Потоа го победува и турчинот Алија во градот Каламазо, исто во сад, а потоа го победува во градот Гери во државата Индијана бугаринот Ѓорѓи Попов. Му останало многу во сеќавање таа борба, бугаринот Ѓорѓи Попов покрај силината бил уште и лажно самоуверен, мислел дека е Тодор Јувка, па ќе ја голкне. Го стегнал со ковчестите раци, но Тодор истото тоа го направил и го победил за 2 минути бугарино Ѓорѓи Попов. И тој со наведната глава го заминал од борилиштето. Потоа друга случка се случила, што направено големо јунаштво Тодор го победил турчинот Алија во градот Каламазо, исто во државата Мичиген во сад. Тој собирал успеси во Азија и Америка и сите му аплаудирале. Кога дошол во градот Каламазо, мислел да го победи и Тодора. И тоа му е на Тодора му била најголемата борба во животот. Се грабнале Тодор и Алија. Алија бил силен многу, но и Тодор не паѓал подолу. Во борбата многу му се видело тешко на Тодора, но во мигот кога мислел да се предаде, се јавила мајка Манча и му рекла: Ајде сине, запни, зар ти синко да не пострамоти, сите борби ги доби и сега да паднеш од турчинот. И му дошла некоја сила и веднаш го отфарил турчинот Алија, паднал. Таму беше на Тодора во сеќавање најголемата борба поединечно. Престојувал и во Австралија, околу 15 години. И таму има големи јунаштва направено. Се борил со бели миски во градот Милбурн, го победува. Потоа го победува во градчето Маруја, близко до Сидни, најопасниот пеливан борач и кечер. Потоа се тепа во градчето Оранже 1926 година со 50 рудари штрајкачи. Тука сите ги победува. Јас сум Ристо, син на Тодор Јуруков. Живееме тука во оваа куќа. Тука сум роден и јас и татко. По долго време татко бил во Америка два пати, по две години. Оттаму бил во Австралија
И там в Австралия два пъти. И... А? Не. После там той се борел со некој црнец, не знам, австралец шо бил во некој бар таму. Тој австралец му сметал таму, викал, шо барате вие тука дјупци, шо идите од Југославија, тука ние земате нашата работа. И одел тој од човек на човек и шамарел. И ошел китапка, му рекол, ти, ју биг дего, да зборем по наше, тоа значи годем дјуптин. А? Да. Шо бараш тука, шо ми за нашата работа? Татко му рекол, please, don't bother me, не ме дибай, полиси работа твоја. Тој му рекол, gear up, да се биеме, то fight, да се тепаме. Татко му рипнал да се бие и тој се на тупаница манал по-око и да му натече око на татка. Ова е другаре Васил Кундев, од село Крстор, исто е. Биле заедно со татка во Австралија, од 24-та година до 29-та. Заедно живеја таму, заедно работале. И тој знаел таму со тој другаре како се десел таа работа. Во тој баро. Ајде, продолжи Васил, ти шо дај сега. 24-та година се најдеме со Тодора заедно во Сиднеј. Имаше еден бугарин таму и еден бијац отел таму. И ние таму сите македонците се береме во тој отел таму во Сиднеј. И овој австралијанец не беше црнец. Овој таму австралијанец дојде види не вака сите како вие. Уф, факам дего, факам счепшвала. You fall as angry men, stingy men, вие сте вакви, вие сте такви. Сека да каже таму. Моли Тодор, шарап ја фалас. Тоа се мисетино, тој не знае Тодор. Тодор два пати во Америка беше бил и многу го знаеше англиски да зборува. И се збор, се критика, третира тоа така со Тодора и тој се докаче така, ти таму има обичај англичаните едно. Злата ќе се кара и одма фрле капат и се запрегнула лака и взема да се бори. Почна да се прво се боксират, тие сетне се борат и една што гудри Тодора заправа. Гудри Тодора и тоа кога се доналути го фати да се борат, вака ја глата подмишка ме зеде и му даде едно рамо, еден как вака и пласна на цимента и... Моментот не умрам, за неколку дена умре човекот. И татко оттаму избегал, од тоа место да го фатат, ошел во други град. 1948 година, последен пат се враќа од странство и живее во селото Крстоар. Тука селаните го избрале за председател на задругата, 4 години бил председател. Јас сум Сотир Гунзовци, роден 1914 година, во село Раково, Леринска околија. Јас сум жив сведок за настанот што стана со Тодор Јурико меѓу Битола и Породин, на пато на Крстоар. На Крстоар. Јас ка со камион одев за Битола. Тој идеше со колата ваму, кај имаше врзано за колата на крава, јуничка. И таа се уплаши. Суплаши кравата и јас се удрив. И кога удрив кравата, кога виду нега, суплашив. Тој имаше едно дрво, една ластагарка имаше. Леле, реку, сега спас нема, војсе, ај ќе ме отепа. Суплаше, си спулив назад, виду два водници од војската, реку, овие ќе ми поможат. Застанав таму, кај ми вика, застани, вика. Дај да се омериме пато, вика. Го мериме пато, во негова страна кравата судри. Не си виновен ти, вика. Не си виновен. И шо правиме сега? Зеду кравата, ја се држа за рогој, извајме од колата една канта. Ја се држа кравата затакво за сојажето, влезе под неја оздола, таа имаше околу 250 кила. Влезе оздола, ја крена и ја преврти во колата натре. Од тога ја станаме најголеми другари, најголеми пријатели. А на неја, на тела, не може да се собира и во соно се плашив од таа ластагарката што ја носеше. Затоа да разнам, јас така магарето му падна на горе во риду, ојде го крена, нарамо го донесе дома. Друго, колата му преврти таму долу со тоарена, со некој дрва работи. Се заврти од другата страна, тој со рација крена, а исправе право колата, како што беше. И ќе помине онде кај мене, здраво, ќе ме фати за рака, раката моја ќе пушти вода.
Некаде во 72 или 3 година, еден мој пријател ми кажуваше за Тодор Јурукот, за неговите подвизи и неговата сила. Ме заинтересира тој, јас како млад репортер заминав за Крстор да го видам човекот, да се запознам со него и воедно ако може да направи некоја снимка. Во дворот на неговата куќа видов еден камен кој што тој порано го имаше донесено некаде од полето и навистина ми се виде дека човекот е јак и она што е кажувано за него беше точно. Го замолив да покаже уште нешто и Тодор, за да ме увери во неговата снага, јако беше малку во постари години, зеде едно дрво кое што беше во близина и го креа на рамо како да е пердов. После тоа му вика, некоја приказна со магарето, е, вика, сега ќе видиш. Во комшите имаше едно магаре, го донесе во дворот, се наведна, го креа на магарето на рамо и навистина ми остаја голем впечаток дека толку стар човек, а снажен, јако беше во досег години, неговите раце се уште беа во форма, набрекнати, лицето црвено, можем да кажем дека ми остаја добар впечаток. После тоа, таа фотографија беше објавена во нашите вестици и се заинтересира нашите луѓе за тоа Јуруко. После тоа уследи книгата на Владо Трајчевски. 1977 година ја објавив повеста за македонскиот јунак Тодор Јурукот, Пеливан. Излезе во тираж од 5000 примероци, но тој тираж ни најмалку не ги задоволи потребите на читателите. Потоа во 1981 година го објави второто издание во тираж од 3000 примероци, но ни тие примероци не ги задоволија потребите на читателите. Во 1985 година го објави делото уште во тираж од 5000 примероци, но ни тие ни најмалку не ги задоволија потребите. Лавоски од село Годевје Прилепско, еден од најснажните луѓе во Прилепска околија. Во 1977 година се сретнаа со Тодор Јурукот и мереа силите. Ова е Владо Трајчески, кога дојде кај мене, и тој ме повика да се сретнеме со Тодор Јурукот. Владо Трајчески долги години бил во Австралија и слушал за успомените од Тодор Јурукот и за мене слушал. И кога се вратил во Австралија, во 77 година ме повика да појдеме кај Тодор Јурукот. Јас со драга волја ги прихватив неговите зборови и одма појдав кај Тодор Јурукот и си пробав на силите. Тодор човекот не пречека многу убаво и така си да си пробав на силите. Први рече јас вака и пробам јунаци што дојдуваат кај мене и џудисти и каратисти и секакви јунаци рече на ваков начин им пробам. Први пушка калибарска, кревање со зацевка вака, кревање пушка калибарска. На втор пат се пробавне со стегање на главата под мишка. Тој ми рече, стави ја, рече, главата твоја сега под мишкава моја, да видиш, рече, како стега Тодор Јурукот. Кога стегаше Тодор Јурукот, ми викат, стегај уште. Јас му викам, одност, тој ми викаше, стегај уште. Јас му реков дека не можам путја да стегам. Дај реше сега, Чичко, да видиш, Чичко Тодор, како стега, да видиш. Кога тој ме стегна мене, по прв пат му реков, јас стега и ти уште. А тој, кога стегна уште еднашка, ја му реков, доста не стега и не можам путја да издржам. Борот ќе падна и му признава, и му го пита Тодора, свака ти част ти признавам, не јаска, никој не може со тебе во Македонија. Кажи ми ти сега, со што се раниш? И тој му вели, тој бертеце, грам, теле кој имате го изда, праса кој имате го изда, јагна кој имате го изда. Да, така велеше тој. И му признаше човекот и така беше вистина. И се храна се, и јаде се, и пие се човек. Ова е фотографијата што се слика в 1977 година, ја Цветко и Тодор. Да, тоа е точно. Оваа фотографија тогај се снимени со Тодор Јурукот, кој тогај за прв пат ја го видов Тодор Јурукот дека е јунак над јунаците.
селото Ново Лагово, каде што аз живеев околу 20 години. Ова куќа е школото во која се здобив јас со основно образование. Уште тогаш како одличен ученик бев и се јави кај мене желба да се бавам и понатаму со литература. Во 1978 година ме замолија Селаниве сакаа да го видат Тодора Јурукот. И таа желба му се исполни, го донесов овде Тодора и заедно направивме една фотографија со сите Селани. Јаднев со фичето таму со братучето Ладето го зеловне и во фичето во село Крстер. Крстор. Го донесов на мафичето, многу тежок беше. Ми легна, од 20 го донесов. Јас сум Зоран Трајчески, внук на авторот Владо, иначе роден и живеен во ова село, во Ново Лагово. Иначе моментално живееме во Прилеп. Па јас можам да кажам за Тодор Јурукот, пеливанот од Крстор, дека е стварно јак човек, многу крупен вака и снажен. Сакав да видам и да пробам како дете така љубопитно и радознало колкава е неговата сила и немајќи со што да измерам направи само едно здраво. Така цврсто ме фати и што ме превитка за не се ни сетив како изгледаше то. А во тој момент авторот, односно чичко ми, направи една добра фотографија која ќе ми остани за спомен така се сеќавам на овај јак македонски пеливан. Покрај многу значајни луѓе што го посетуваат Тодора Јурукот како јунак сакаа да го видат, во 1974 година во јануар го посети Ристо Желеваров од селото Буф Егејска Македонија, така наречен Алис Крис Марко, со двајца лекари. И тие тогаш го прегледале Тодора и лекарот му рекол Димитар Каранджуловски: «Тодоре, здрав си како дрен, ке живееш преку 100 години». Местото Јуруков камен, некаде околу 1922 година, селаните работеле Кулу Кангарија, го правеле патот према селото Буково и Бистрица, према грчката граница. Овде Тодорот рекава Буковска извадил еден камен голем, околу 4-500 килограми, и го ставил на ова место. Од тој ден почнале луѓето да го викаат место овој каменот Јуруков камен. И се служеле на него, од на тој камен се качувале на конјите и магаринјата. И го нарекле Тодора Втор Крали Марко. Но ево денес каменот не е тука, по извесно време, некои луѓе што му требале камење за куќа, го зеле каменот, го издробиле и го однесле дома. Јас, обичниот читател, при средбата со оваа книга, можам да кажам дека оваа литература има одредено значење кај нашиот народ, зашто секогаш нашиот народ има потреба од херои и јунаци, како што е Тодор Јурукот, пеливанот од Крстоар, или наречен уште современиот крали Марко. Сметам дека книгата на Владо Трајчески си наоѓа место во нашата читачка публика. Јас пишувам пред се само вистините и реални работи. Моите текстови не изобилуваат со фантази, литературни украси, некои метафори. Ако има што да се каже вистина, зошто би одбегнале да пишуваме нереални работи, невистинити? Светлоста не може да биде засенета од отсутството на тие литературни атрибути. Колку книги јас би напишал во животот, сите би биле вистинити и реални.
завршува повеста на Тодор Јурукот, борач од пеливаното село Карсто Арбитовско, еден од најсилните луѓе во светот. Се сеќавам на многуте разговори со него што ги водевне, кога ми велеше, што ти е човечкиот живот, Владо, кога најпосле се се сведува на ништо. Ето јас имав сила и цела воловска кола натоварена да кренам, па што, сега и јас морам да си одам од овој свет, исто како оној човек на кој 5 килограми му биле тешки да ги крене. Но Тодор вечито ќе живее во сеќавање кај нашите луѓе, бидејќи се истакна многу со својата вештина и сила.